Ја читаме книгата Срца во пламен. Ова е книга за 8 жени од тајната црква и нивните стории за цената на верата. 8 жени се Адел, помеѓу хоророт и надежта, Пурнима, затворено дете, а слободна душа, Аида, гласови за безгласните, Сабина, сведоштво за Христовата љубов, Тара, живот во бегство, Линг, во училиштето на страдањето, Гледис, линија на простувањето, Маи, враќање во Виетнам, проповедање на Евангелието. Посветена на Сабрина Вурмбранд. Предговор. Бев замолена да го напишам овој предговор, иако не можам да се вбројам меѓу овие жени со цврста вера. Кога ги читам овие неверојатни истории за храброст, дадена од Бог, можам да се поистоветам со многу од нивните чувства. Во текот на една година, од мај 2001 до јуни 2002 година, која што заедно со мојот сопруг Мартин ја поминавме во заробеништво со терористите на Абу Сајаф во филипинската џунгла, и јас се чувствував безнадежно, очекувајќи ја смртта. Бев гладна и сакав да се вратам дома. Знаев дека веднаш штом ќе ме ослободат, ќе се вратам во живот со одредена леснотија. Сега седам во Америка во прекрасен дом, доволно храна и група за поддршка, додека тие жени продолжуваат да преживуваат тешкотии како добри Христови војници. Кога уживам во топлата бања, се молам. Кога се шминкам или правам фризура и се подготвувам да зборувам пред група луѓе, се молам. Кога ги правам сите оние ситни нешта за моите деца, се молам. Кога поминувам покрај некоја црква, се молам за сите оние кои ја немаат сета таа инфраструктура која јас ја имам. За оние кои страдаат поради Исус, за оние кои сметаат дека се сами, а сепак остануваат во својата вера. Се молам за нив, за истите нешта за што се моле во џунглата. Господе, нека те почувствуваат близу до себе. Помогни им да останат верни и кога нивната ситуација станува се потешка. Покажи им делче од Твојата добрина, за да знаат дека не се сами. И на крајот, знам дека ќе бидеш таму. Се молам сите од нас кои ја читаме оваа книга, повторно да дозволиме Бог да не употреби како што смета дека е потребно, дури ако тоа значи да се откажеме од слободата и комфорот. Може би ќе дојде ден кога ќе бидеме биени или убиени за тоа што го следиме Христос. Да попримиме од храброста на овие жени. Бог нема да не искушува повеќе отколку што можеме да издржиме. Тој заедно со искушението ќе ни даде и излез, ќе ни даде се што ни треба, за да можеме да го поднесеме. Избирам да верувам дека Бог прави сите нешта да врват на добро. Луѓето пак не ги прават. Направивме лом од овој прекрасен свет. Ако има нешто добро во овој живот, тогаш тоа доаѓа од Бог. Тој има план и Тој е суверен. Чекаме стрпливо на Неговото време, кога Тој ќе направи се ново. Дотогаш, нека ни дава благодат да живееме за Него, како и овие жени. Тој е достоен за тоа. Грација Бурнхам, Мисијата за нови племиња, автор на книгата Во присуството на моите непријатели.